Откако Црнец доби технолошка вода, јавното предпријатие Стрежево се става на располагање и на останатите рурални средини да добијат ваква услуга. Системот како систем има разгранатост на цепковната мрежа од 540 км и офаќа површина од 20.200 хектари. Го офаќа значи Бистричкиот регион, го офаќа Новачкиот регион и Могилскиот регион. Така да каде и ние додиме, бидејќи постојано ние сме на терен, постојано зборуваме со мештаните од тие места, сите се заинтересирани да донесат технолошка вода во своите атари. Користењето на технолошка вода со неколку благодети. Економскиот, значи, она што нив им треба како технолошка вода е далеку поевтина од да го користат и од водоводот, бидејќи она што го дава водоводната мрежа е далеку поскапо. Ние тоа го правиме на многу поевтин начин, односно водата што ние даваме е многу поевтина. Втора, значи, засадените ситноградински култури не бараат вода со хлор, бараат чиста пелистерска вода. Тоа ние го вознужуваме. Така да, рачунајќи го сето она, ви кажувам дека на 20.200 хектари сите оние села кои што ги офаќа општина Битола, општина Новаци и општина Могила бараат технолошка вода. Хидросистемот Срежево е повеќе наменски водостопански систем, чии функции се застапени во повеќе водостопански области, како користење на водите, управување и стопанисување со водите, заштита на водите и заштита од штетното делување на водите.